15! I, Toška, vive, aby otvorile nova telefonska linija za slušanje da, da, da prisluškovani razgovori. Abe, nes za nes. Abe, zašto mi što ima vezu? Ovo je demokratija, ne je više kao porano? Batka, mnogo si naivan. Pa zašto? U vremeto na VMRO oni ne li ga otvorija to sijata da može da gi gleda koji stak? I što da me kova podemokratski? Možeš da slušaš što se pravilo moje, bet, a? Ne verujem, bet, nema vez. Abe, toga što oni to beše mnogo demokratski čin. Gledaš koji, kogo ko došao se, a? Kaj si puštiš tuka, si gledaš, si slušaš koji što zborel prisluškujeno, to ti je biznis, be, telefonija. Pa? Abe, Evropa bara transparentnost, be, zašto si najven? Abe, nema više trk mrt. Ili demokratija, ili smrt. Dobro, batka, ti veruješ u ovo ozbiljno? Zašto da ne veruje, ba jeve, go ima i brojot, ako sakaš, sakaš da se jave. Nema brojot? Da, ba, go ima, jeve. Čekaj. A, ba. Dua, a, osu, dua, ete, ete, e. Dobar den. Ja dobivte glasovnata govorna linija za prisluškuvani razgovori. Ако сакате да слушнете разговори од 1945 до 55, притиснете 1. Ако сакате да слушате од 55 до 85, притиснете 2. Ако сакате да слушате од 1985 до денешен ден, притиснете 3. 3. Не забавај. Го одбравте периодот од 85 до некоја четвртокот. За приватни разговори притиснете 1. За политички разговори притиснете 2. За деловни прислушкувања притиснете 3. За секси разговори притиснете 4. Шо ти реков, батка, бе? Гледаш ти шо ти е демократија, бе? Да чуеме нешто политичко, а? Абе, каква политика, бајки, иде бе на секси? Кој број беше? Четворка. Четворче. Го избравте секси срдачето за најтазе секси разговори. Ако имате под 18 години, ве молам веднаш да се исклучите. Е, да ви, алкохол нема да пиеме. Благодарам. Внимавајте, овој разговор може многу скапо да ве чини. Ве молам, повторно берете 4. Абе, Бранко, како ги цуцули овие, како сакај? Абе, Тошка, ги цуцули, ги цуцули, аба ке му дојде и да го редот. Не збори, бе, така, може да не прислушкуваат. Шо не прислушкуваат, бе, шо би Боже? Ја не работам, жена би не работи, децата не работат, брат би, шо душата ке би ја земе? Исключи. Абе, ние бе в ПЛА, и изгляд, тебе ти имаат прислушкуено. А, мене? Ти појако се слушаше, бе. Кој звори? Ало? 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 Повторно јас, се извинувам. Доколку сакате да ве приведеме од дома, притиснете 1. Доколку сакате да ве приведеме со полициска кола, притиснете 2. Доколку одберете да ве приведеме со брза и одлучна акција, притиснете 3. Капетајц!